Неофицијалните информации кои пристигнуваат од советниците за образование во струмичката општина е дека можно е полагање на екстерното, но резултатите нема да бидат валидни. Сѐ уште трае неизвесноста дали оваа година ќе се одржи или ќе се укине екстерното тестирање. Според предвидениот рок, на учениците од основно и од средно образование не им преостанува многу време да се подготват за тестирањето, бидејќи полагањето започнува на 5 јуни. Како што информираат од СДСМ, годиничното укинување на овие тестови зависи од поддршката што ќе ја дадат останатите партии при собраниско гласање за промена на законот. Па како што велат, доколку постои волја од сите политички партии, екстерното тестирање може да се укине во само еден ден. Доколку годинава сепак се спроведе екстерното тестирање, учениците ќе полагаат два предмети, со што ќе ги дознаат три дена пред тестирањето. Прелиминарните резултати треба да бидат објавени на 15 јуни, а конечните резултати ќе бидат објавени на 27 јуни. Засега се шпекулира, но никој јавно не кажува дека оценките од ова полагање, дури и да не се укине на време, нема да бидат внесени во оценките на ученикот, зашто во меѓувреме законот за неговото укинување најверојатно ќе биде донесен.